Sou Mike Marковска, доаѓам од Кичево, студирам на физика. На овој проект се пријавив најмногу бидејќи се работи за граѓански активизам преку уметност, значи на еден креативен начин ние пренесуваме пораки преку нашите кампањи. Јас и мојата партнерка се одлучивме за темата младите и полицијата. Ние зборуваме за тоа дека младите и полицијата не треба да не се сакаат, дека треба всушност да работат заедно, да соработуваат. Нашето лого е да се разбереме, соработката е важна. Ние во нашата кампања ќе ги користиме стрипот, односно еден панел, последниот панел од стрипот ќе го внесеме на кампањата што ќе пренесуваме на ДИД. Ќе внесеме инфографик за да пренесеме статистиката за тоа колку од младите се плашат или се чувствуваат непријатно околу полиција. И ќе внесеме стикери, односно логото што го имаме, преку стикери ќе го пренесеме на ДИД-овите.